Добро вечер, го следите на новото издание на Дневникот. Најпрви кратките најави. Останете со нас. Навреме да се чистат од џаците, за да не дојде до пожари. Директорката од Киро Бурнас, Весна Трајковска, во став. Милован Виданович реизбран за председател на Порака наша. Навреме да се чистат од џаците за да не дојде до пожари. Апелираат надлежните откако територијалната противпожарна единица Куманово бележи поголем број на вакви интервенции. Три пожари на оџаци за само еден ден во Куманово. Од територијалната противпожарна единица потврдуваа дека периодов е зголемен бројот на интервенции на индивидуални куќи како и на стамбени единици. Укажуваа дека причините најчесто се човечки фактор, односно ненавремено чистење на оџаците. Од вкупно 33 регистрирани пожари од почетокот на годината, дури 11 се интервенции на оџаци. Од почеток на година бележиме 33 интервенции, од кои буквално една третина 11 отпаѓа на пожари на оджаци. Сега, што доведува до тоа, сите, предпоставувам, знаат. Препорака, како што секоја година кажуваме, дека минимум еднаш годишно, барем, пред почеток на грејна сезона, би требало да се чистат оджаците. Со тоа би се намалила во голема мерка опасност од запалување, палење на оджакот. Меѓутоа што е тука, ние сме подготвени буквално 24 часа да интервенираме и да помогнеме каде што треба. Би искористил вака една прилика да апелирам до луѓето да се потрудат колку што е во нивна можност, бидејќи ние како град немаме оджачарска служба, да се изорганизираат сами како знаат, да се снаоѓат буквално. Бидејќи чистиот оджак спречува многу непријатни случувања. Од противпожарната единица апелираат и граѓаните кога не се во домовите да ги исклучуваат грејните тела кои што се на електрична енергија за да спречат несакани последици. Поготово грејни тела што се на електрична енергија би требало да се исклучуваат што нема никој во домот. Тоа е еден како апел, меѓутоа верувам дека сите тоа го знаат и го практикуваат. Така да малку, релативно малку причини за пожари настануваат од такви работи. Поскапувањето на енергенсите ги натера граѓаните да ги вратат печките на дрва, но укажувањата се да се заштитат од несаканите последици. Во Куманово е мал бројот на оджачари. Повеќето од нив воопшто немаат регистрирано фирми. Ниту во Занаетчиската комора нема пријавено занаетчија оджачар. Утрово во 3 часот полициски службеници од СВР Куманово лишиле од слобода двајца жители на Кумановското село Тромеѓа. На возраст од 46 и 50 години. Тие се сомничат дека неколку часа предходно во селото Тромеѓа му нанеле тешки телесни повреди на 41-годишен кумановец, констатирани во Обшта болница Куманово. Двајцата нападјачи се приведени во полициска станица по целосно расчистување и документирање на случајот ке следуваат соодветни поднесоци. Соопшти МВР. Кога ќе заврши целосната реконструкција на Државното средно училиште Киро Бурнас, дали учениците до крајот на учебната година ќе следат онлайн настава, кој објект го доби училиштето за учениците со настава на албански јазик, за кои профили има најголем интерес од учениците? Ова се дел од темите на кои разговараме со Весна Трајковска, директор на Државното средно училиште, Регионален центар за стручно образование и наука Киро Бурнас. Сега за прв пат можам и да го потврдам, пред два дена е донесена одлука на влада, што ние веќе кај нас пратено да видиме, но да излезе нели во службен вестник и официјално. Донесена е одлука за конечно да се реши статусот на учениците од албански наставен јазик. Како што знаете, до сега веќе 13 години учениците учеа во бараки. Тоа беа сместени бараки во касарната Карпош и тука на едно место кое што беше игралиште од времен карактер. Меѓутоа, времениот карактер потреа подолго време и благодарение се разбира и на наши напори, но и на разбирање
на Министерството за образование и владата на Република Северна Македонија. Од завчера ние го добивме објектот кој што се наоѓа веднаш зад сега каде што ни е поставено нашето училиште и официјално примопредавање ќе биде во наредните денови, што значи дека од тогаш веќе нашето училиште ќе има и објект за кој што сега пак ќе се трудиме, ќе изнаоѓаме проекти да го реновираме, прилагодиме, за да нашите ученици кои учат настава и следат настава на албански наставен јазик, бидат стварно сместени на место кое што и личи во училница, не во барака. МВР соопшти дека вчера вечер 37-годишен Кумановец, собственик на деловен објект на улицата Варждинска, пријавил дека едно лице со остар предмет се заканувало кон вработената, но не успеало да одземе ништо. Полицијата презема мерки за пронаоѓање на сторителот. На изборно собрание за председател на Сдруженијето Порака Наша повторно е избран досегашниот Милован Виданович. Тој се надева дека во следниот период успешно ќе се справи со процесот на лиценцирање и одржливоста на дневниот центар. Милован Виданович, председателот на Сдруженијето Регионален центар за лица со интелектуална попреченост и во следните 4 години ќе менаджира со Порака Наша и ќе ги застапува интересите на корисниците. На неодамнешното изборно собрание, Виданович по трет пат ја доби довербата на членовите, родителите и другите поддржувачи на Сдруженијето. Председателот се надева дека во следниот период успешно ќе се справи со предизвикот, процесот на лиценцирање на дневниот центар и одржливоста на социјално-сервисната служба. Највише мука што со финанси. Од 2017 година Министерство за социјален труд нема ни дадено ни еден денар помош. До тогаш имаше 1000-2000. И во прошла година има подршка на ешали дури од 5 месец. Пошла на еша година не трае 8 месеца, него 12. Ова година кажаме ова е наша општина дека оглас ќе биде во јануар. Еве јануар пройде. Кажао пред една недела во февруари, земи и февруар ќе пройде, ако дојде до март, многу ќе биде добро. Иначе пак ќе ни и не знаат да ни кажат колку средства ќе има. И ова година не знам. Условуваат со лиценцирање. Со лиценцирање имаме во вторник, беше комисија и пројдовме добро. Нешто стои, сигурно знаете, нешто му, една просторија која беше цела, сега ја преградиме на три дела. Ни јавија дека немат забелешки, дека е све направено како што треба. И сега чекаме нешто е комисија да ни одобри со тоа лиценцирање да можеме да конкурираме на локална самоуправа. Корисниците имаат бенефит од доаѓање, да немаат бенефит, не идеме. Благодарност може да ги дадеме на овие, знаеш, сега понапред имаме кујна, кога тука готвеме, и тоа беше многу поубаво, неголе, али сега ни забранија покрај ова корона. И сега имаме чајна кујна. Понапред, јас кога дојде од 2014 година, нешто како едно чудовиште и сами граѓани, кога ќе ги водевме до центар, од друга страна и, так, и гледал, знаеш, така, знаеш, како... Тој су веќе ти деца, знаеш. Еми имамо тој многу постигнато. Сега имаме многу волонтери, кои сами се нудат да волонтират. И свес е поддигната. Сега очекуваме, знаеш, не можеме како дневен центар да постоиме за рехабилитација и реинтеграција, знаеш, тој ќе додадеме најши така да ни дадат лиценца. Тоа ќе ни биде дејност, треба да зголемиме најши ми 27 до 24, али и од комисија ни рекоа дека може и помалку од 24 најши да не бидат најши. Тоа ќе се работи од 7 до 11, од 11 до 4, најши таму во две сперни, најши ќе видиме и за тука пак ќе треба средства, ќе треба и некој да се вработи.
Во порака наша се работи согласно здравствените протоколи, но во намален број. Видановиќ смета дека корисниците треба редовно да ги користат услугите на дневниот центар. Тој најави дека продолжува и проектот сервис за домашна нега на лица со попречености старите лица во домашни услови. Сега 2-13 деца доаѓаат. Мораме да ги обавестиме, али не сакат да се испишат. И родители мора да кажат дали, ако сакат, не може место да држи, а да не доаѓа. Не знаем зашто не доаѓа, нема средства за такси. Мораме тука нешто, неки резови да правиме. Знаеш, да, можеме да доаѓат повише, секојдневно денеш да имаме повише деца. Работевте активно на еден проект заедно со центарот, со Црвениот крст, како и со Домот за стари лица за Фрисајто. Истиот завршува овој месец? Завршува сега во февруари, знаеш, али имаме продолжување за добро работење, знаеш, задоволен Црвен крст на Австрија и имаме продолжение уште за 9 месеца. Тоа, знаете, веројатно сте имале, знаеш, тој Центар за стари лица, за изнемоштени лица и за лица со посебни потреби или попречено со развој, како да ги кажеме. И имаме, значи, таму до децембар, ќе имаме, нешто таму со особно гователка, имаме возило, ги возиме во болница, на кого треба да му се извади пензија, да му се платат сметки, така натаму и така натаму. Ќе видиме, требаше да дојде договор да го склучиме, а земи увија в пошта штрекуват и не било подинуто за 8 дена и се вратило писмо пак за Австрија. И чекаме сега нешто повторно да пратят. Откако ќе бидат лиценцирани, надлежните се надеваат дека ќе го зголемат квалитетот на услугите во локалната заедница. Министерот за економија Крешник Бектеши не очекува да се зголеми цената на електричната енергија од 1 јули годинава. За промена на начинот на пресметката веќе се прават анализи, а една од можните мерки е да се продолжи со 10% ДДВ наместо со 18% во сметките за струја. Во координација со регулаторната комисија за енергетика, факултетите и други експерти веќе се прават анализи на одредени опции за да се менува начинот на пресметување на цената на електрична енергија во согласност со капацитетите што ќе ги имаме во мај и јуни. Убеден сум дека сите одлуки ќе бидат во насока на тоа да се зачува животниот стандард на граѓаните и да се подржат малите и средните компании да бидат што поконкурентни, што значи дека не очекуваме да има зголемување на цената на струјата од 1 јули, мајќи ги предвид постоечките податоци и предвиденото. Во спротивно очекуваме да има дополнително намалување како што направивме, рече Бектеши. Прашан како на цената ќе се одрази зголемувањето на ДДВ-то на 18% од 1 јули, Бектеши рече дека тоа ќе биде одлука која ќе треба да ја разгледаат Министерствата за економија и за финансии и оти сега нема такви разговори. Во сезоната 2022-2023 година, вкупниот број на случаи на грип или состојби слични на грип изнесува 5816, информираат надлежните. Само во петата недела од годинава пријавени се 710 случаи на групни пријави за заболени од грип. Здравствените власти посочуваат дека вакцинацијата против сезонски грип е најефикасна заштита од ова заболување. 710 случаи на групни пријави за заболени од грип, односно заболувања слични на грип, се пријавени во текот на петата недела од годинава, што е за 18,8% помалку во споредба со предходната недела. Во однос на возрастната дистрибуција, 468 лица се на возраст од 15 до 64 години, 98 се деца на возраст од 5 до 14 години и по 72 се регистрирани кај лица на возраст над 65 години и
кај деца на возраст до 4 години. Највисока инциденца се регистрира кај децата на возраст од 0 до 4 години. Во сезоната 2022-2023 вкупниот број на случаи на грип, односно заболувања слични на грип, изнесува 5816. Во споредба со истиот период од минатата сезона, бројот на пријавени случаи е зголемен за 71,8%, а во однос на моделот од последните 12 сезони се регистрира намалување од 30,3%. Најголем број на заболени лица се пријавени од Струмица и Гостивар, а највисока кумулативна инциденца е регистрирана на територијата на Дебар. Во однос на дистрибуцијата на заболените по возрастни групи, најголем број на заболени се пријавени во возрастната група која опфаќа најголем дел од населението од 15 до 64 години, 3591 случај, а највисока инциденца се регистрира кај децата на возраст до 4 години, 670. Инаку здравствените власти посочуваа дека вакцинацијата против сезонски грип е најефикасна заштита од ова заболување. Институтот за јавно здравје препорачува вакцинација на целото население, особено на лицата кои што припаѓаат на така наречените ризични групи. Министерството за здравство за сезоната 2022-2023 обезбеди бесплатна 4-валентна вакцина, 40.000 дози, наменети за приоритетните групи население, а обезбедени се и дополнителни 20.000 дози на 4-валентна вакцина преку донација. Според податоците од Управата за електронско здравство, од почетокот на вакцинацијата, а заклучно со затварањето на овој извештај, вакцинирани се вкупно 52.774 лица од ризичните категории население со бесплатни вакцини. Во однос на комерцијалните вакцини, вакцинирани се 2626 лица. За три години македонските граѓани потрошиле речиси 20 милиони евра за да направат ПСР тестови. За во време на пандемија, утврдил Државниот завод за ревизија при чешлањето на сметките на Фондот за здравство. Ревизорите изразиле мислење со резерва за вистинитост на финансиските извештаи на Фондот за 2021 година. Клучните системски слабости се неажурираната листа на лекови кои паѓаат на товар на Фондот, како неодржливост на 106 од вкупно 116 јавни здравствени установи поради реализирани помалку услуги за договорените пари. Тоа значи дека само 10 болници во земјава биле финансиски одржливи. Во продолжение вести од Македонија, новинар Елена Георгиевска. Министерството за образование и наука цени дека неосновано се повикуваат родители на ученици од основните училишта во општина Тетово да потпишат петиција до МОН со која се бара обезбедување на учебници и корекција на содржински забелешки во истите најдоцна до 28 февруари. Не би сакале да веруваме дека се работи за иницијатива на политички центар и затоа со граѓаните споделуваме повеќе информации за процесот на набавка и испорака на учебници. Подсетуваме дека во тек е реформа на националниот образовен систем во делот на основното образование, која подразбира етапна изработка на нови наставни планови и програми, врз основа на кои се изработуваат и нови учебници. Минатата учебна година беа опфатени прво и трето одделение, а годинава второ и четврто одделение. Учебниците кои се изработени, одобрени и набавени по сите предмети од овие одделенија, а согласно искажаните потреби на училиштата пред почетокот на учебната година, се веќе испорачани и се користат од страна на учениците. Дополнително во тек и испорака на учебници по одредени предмети, за кои постапките за одобрување завршија подоцна од предвиденото време. Во другите одделенија нема нови учебници, затоа што реформата предвидува нивен опфат во следните учебни години. Остануваа да важат постојните учебници кои согласно законските прописи се користат најмногу 5 години и од тие причини не се печатат нови количини по одредени предмети и тоа најчесто по ликовно, музичко и техничко образование. За учебната 2023-2024 година ќе има нови наставни програми за 3-то и 6-то одделение и врз основа на истите ќе се изработат и нови учебници. Постапките се отпочнати и очекуваме на време на испорака и секако во тираж кој ќе ги задоволи потребите на сите училишта, а повторуваме согласно бројот на ученици.
Од Управата за електронско здравство информираа дека Националниот систем за електронска евиденција во здравството Мој термин функционира непречено. Пациентите можат континуирано да се лекуваат во сите здравствени установи и матичните лекари можат да вршат секојдневни прегледи, да издаваат упати и рецепти кои се подигнуваат во аптеките без застој. Нема да се проверуваат старите етикети и амбалажи по производите дали се двојазични, но за новите набавки ќе важи законот. Јас имав состанок со новиот директор на ДПИ. Во делот на залихите, инспекторите нема да постапат бидејќи веќе се купени амбалажи, декларации, етикети и слично. За новите набавки сите наши трговци и домашни компании кои увезуваат одредени производи, набавки кои треба да ги направат, треба да ги испечатат двојазични. Не би било фер во државата како Македонија да имаме на други јазици, а зошто да немаме на српски, влашки, босански, турски и на ромски, каде што има можност, изјави министерот за економија Кришник Бектеши. Тој додаде дека согласно законот за употреба на јазиците, етикети со македонски и албански мора да има. Деновиве во МВР пристигнаа пријави од граѓани за добиена електронска порака наводно во име на министерот за внатрешни работи во соработка со полициската канцеларија на Европол, во која во вид на повик за појавување во суд од страна на сектор за прекршоци, во која примачот на пораката се известува дека е предмет на наводни правни постапки за низа измислени кривични дела кои ги нема сторено. При тоа примачот на пораката се повикува да го контактира испраќачот преку Viber Link. МВР ги известува граѓаните дека станува збор за лажна порака, која не е испратена од страна на МВР, ниту од било која институција за спроведување на законот. Овие електронски пораки се класичен обид за измама, во кој целта на измамниците е да дојдат до личните податоци на испраќачот со цел нивна понатамошна злоупотреба. Затоа апелираме на посебно внимание овие пораки да не се отвараат, а уште помалку да се контактира испраќачот преку доставениот линк и да се споделуваат личните податоци кои ќе ви бидат побарани. Исто така, предупредуваме да не отварате линкови и датотеки кои се испратени во прилог на имејл порака која доаѓа од непознат испраќач со цел заштита на вашиот компјутерски систем од малициозен софтвер. Воедно информираме дека ваквите обиди за измама се со меѓународен предзнак, имајќи предвид дека електронски пораки со слична содржина во изминатиот период беа испраќани и на граѓани во земјите од регионот. Времето денеска во Куманово беше променливо сончево. Максималната температура се искачи до 4 степени, а минималната беше минус 8 степени Целзиусови. И за утре метеоролозите најавуваат сончево и студено време. Дневната температура ќе достигне 6 степени, а утринската ќе биде минус 5 степени. Ви благодарам за вашето внимание, останете со програмата на ТВ Плюс и имајте пријатна вечер.